Професоре, ви имавте едно пътешествие за време на изборният процес во вториот круг, колку што паметам, може ли И да во ни првиот, кажете? исто. И во првиот. Може ли да ни кажете за што се работеше, каде се реагиравте и на што бевте сведок? Вака, ја би бил среќен да беше тоа само моје патешествие. Тоа беше патешествие на илјадници и илјадници граѓани во Република Македонија, кои согласно Уставот си го дадаа своето право на глас и исполнија својата граѓанска должност. Голем дел реагирале, голем дел не реагирале, пошто знаа дека нема никаков ефект од таквото нешто. Единствено посакував вистински да биде празник на демократијата, денот на изборите, како што милуваат некои да го наречат. Меѓутоа, за жал, сватив дека нема веќе ниту логика, ниту услови да се изведат едни избори, каде што вистински ќе биде реализирана волјата на граѓаните на Република Македонија. Имено денот на гласањето, уште во првиот круг, забележав дека мастилото со кое бев одбележан при гласањето за неполни две минути, со обична вода беше исчезнато. Размислував долго време зошто се случува тоа. Значи, во ваквиот процес ништо нема случајно. Во ваквиот процес се има причинско-последична врска. Значи, доколку на одредени избирачки места гласачот е одбележен со мастилото кое потоа се бриши, се создава предпоставка и услов таквиот гласач да гласа на ново место со креирана нова лична карта, со креиран можеби нов идентитет кој претходно е вметнат во системот на избирачкиот список, за да потоа многу лесно ваквите траги се уништуваат, што значи дека потребно е само со една софтверска операција таквите лица да бидат избришани од софтверот, односно документите кои им се креирани за гласањето се враќаат назад кај наработаците и таквите се уништуваат. Значи, ова е само предпоставка која е реално изводлива во практика. Бидејќи од многу пријатели слушнав дека ваквото мастило се брише, се обидовме да стапиме во контакт со нашиот пребранител за општина Куманово, господинот Весели. По упорно вртење на телефонот кој беше презентиран на сите телевизии, мислам беше 0800054321, значи никој не се јавуваше, поради што бев приморан да појдам лично кај него, и дури тогаш човекот се обиде самиот од свој мобилен да заврти телефон и свати дека е исклучен од мрежата. Во Куманово. Во Куманово зборувам. Значи, во една држава, кога вашиот правобранител, кој е, да кажеме, заштитник на правата на граѓаните, особено на ваков важен ден за државата, бидејќи се креира судбината на државата на изборите, да биде исклучен, мислам дека не паѓаат влади, туку далекосежни последици се случуваат по политичарите кои го спроведуваат ваквиот процес. Човекот ми кажа дека тој не може ништо да превземе, ништо да реагира, напиша изјава, и од тогаш денеска помина месец дена, никој ниту ме повика, ниту ме праша. Неговиот предлог беше, ајде, близко е изборната комисија, ќе појдеме до изборната комисија. Отидовме таму, тој ме представи кај председателката на изборна комисија, разговаравме и долго се убедувавме и сватив дека или мислат дека во Македонија граѓаните се дебили или идиоти, укажувајќи дека тие не се за ништо надлежни. Измислуваа многу можности како и на кој начин да ве откачат едноставно. Нормално и таму напишав изјава, единствено со цел да укажам дека ваквиот процес може да го наруши кредибилитетот на изборите, како и што се случи. Мислам дека доколку правовремено реагира институциите, односно оние кои се задолжени за спроведување на изборот немаше да се остава ваков простор за ваквите сомнеши. Секојаш кога ќе оставите простор за сомнеш, на вистина граѓаните немаат одговор, се прават многу спекулации, од кои спекулации потоа се создава едно големо незадоволство во општеството, што не е добро за Република Македонија, особено во овие многу битни моменти на патот кон ЕУ и кон НАТО. Бев приморан дури во вториот круг, исто така пријавив на истиот случај, на истиот начин, меѓутоа и оно што... Што видовте конкретно? При вториот круг за избор на председателот и првиот круг за парламентарните избори, значи имаше партиски активисти со одбележени црвени шушкавци кои им ги делеа во кампањата. Тоа беше нешто в чудо невидички, затоа што еден куп на полицајци стоја во истиот простор, каде што таксистот довезуваше гласачи, на таксистите им се платеше лично од партиските наблюдувачи, се расправа, гласале, не им дале пари, чекај, немам ситно да раситнам, ке ти дадам влечење, полицијата сето тоа го гледаше,
реагирав, меѓутоа за жал добив еден катастрофален одговор дека тие се тука за јавен ред и мир и ништо повеќе. Потоа видов полициски службеници кои ги познав бидејќи сум поранешен началник на таа управа со цивилни возила во кои им негде имаше една табличка, негде немаше ниту една табличка. Носеа луѓе до НАСА, агитира. Ова истиот процес го доживеав, значи една голгота до правобранителот кој само ми каже пиши изјава и толку. Истото се случи во општинската изборна комисија, за на крај да бидам приморан да се обратам до највисоката инстанца за изборите, значи до председателот изборна комисија. Од негова страна ми беше одговорено дај доказ. Е сега, како криминалист не можам да сватам каков доказ би можел во таква ситуација да му обезбедам. Доколку фотографирате и документирате, некој утре согласно закон за лични податоци може да ве тужи. Значи сторувате кривично дело од една страна. Од друга страна, не знам што би можел да биде доказ за тие што го спроведуваат изборот, полицијата молчи на место настано, значи го легитимира криминалното деяние, иначе во нашиот кривичен закон тоа се тешки кривични дела. И оно што за жал десетина години наназад, ако направите анализа, ќе видите спорадично еден или две лица за целите нерегуларности на сите досегашни процеси завршија со кривични пријави, за кои кривични пријави, бар јас не слушнав за исходот, дали на вистина некој е осуден, и се изгуби началото на репресијата во функција, на превенцијата, односно казната да ги одврати за идните избори можните извршители. И сега веќе сваќам, ако вака продолжиме, дека нема потреба од одржување на избори, или пак она што секојаш велам дека ме воодушеви бившиот премиер на Бугарија, кога рече дека опозицијата не верува во власта да ги спроведи изборите, и им рече, добро повелете, вие додека не верувате, спроведете ги изборите. Меѓутоа нешто се случува, да кажеме, на Балканите. Гледате многу процеси каде што имаше обиди за фалсификати и полицијата активно се вклучи и обвинителството, тоа е случајот и во Бугарија, нели, кога негираше Бојко Борисов дека 300.000 гласа кои се пронајдоа во една печатница. Меѓутоа, иако тој беше на власт, тој го именуваше обвинителот, обвинителот сепак имаше доблез да ја спроведе правдината и правото да го спроведе, и на тој начин се освети тој изборен фалсификат. Мислам, со колка број на гласачи можно е да се манипулира во Македонија? Значи, може да зборуваме од она што се званични статистички податоци. Значи, ако направите некоја анализа од здравствени осигуреници во Република Македонија, кои се некаде 1.680.000, мислам, тоа е званичен податок, од кој се вели дека некаде околу 380.000 се малолетни лица, кои немаат право на глас, значи, бројката некаде доаѓа околу 1.300.000 лица, а ние званично во избирачкиот список имаме 1.800.000. И ако ставиме некоја бројка од 1.000.000 лица кои не се здравствени осигуреници, значи ќе бидеме 1.400.000 некаде реални гласачи, и тоа може би е преголема бројка, значи останува фантомска бројка за која немаме, односно има само спекулации, кои се тие 400.000 лица. Значи тоа е процесот во кој може да се врши креирање. Меѓутоа и тоа не беше проблем. Уште од самиот старт на организирањето на изборите се виде една несериозност на институциите, препукувањето помеѓу Државната изборна комисија, помеѓу Министерството за внатрешни работи, кој е должен, какви надлежности има, секогаш се префрлуваше вината на друга страна, правобранител, сега гледаме дискусии помеѓу овие три институции, кој за што е надлежен, на крај сфативме дека никој не е надлежен за ништо, што е многу лош знак за едно демократско општество. Односно, веќе кажуваме дека нема владење на правото, а од самото тоа заклучуваме која беше позадина за изборите. Можам да кажам дека, еве, еклатантен пример беа гласачите од Кустец. И не можам да сватам коалициониот партнер во власта дуи обвини, меѓутоа со видеоснимки, каде што во хотелски простории се издаваат лични карти. И доколку се тие дел од власта, нели, нормално, имаат увид во ваквите инструменти, и можеше јавно и гласно да кажат кој го направил тоа, како го направил тоа, кога го направил тоа, и нормално целта е кажа дека добивање на гласови од диаспората. Меѓутоа, она што загрижува е во Македонија невладините организации, кои многу ревностно си ја врши работата, го кажа дека постојат фантомски станови, дека постојат фантомски лица, ваши укучени, што живеат со вас, а вие не сте ги видели никој, ши не ги познавате, и на сето тоа никој не реагираше.
доста веќе со оние обвинителски флоскули. Доприниот глас не е многу сериозен. Доприниот глас е многу сериозен. Земете го закон за кривична процесна постапка. Таква квалификација никаде не постои. Значи, во тој момент се овозможува ваквите лица да бидат метнати во избирачки спискови, како што се докаже дека гласале на две места. Од она што гледавме во денот на изборите, телевизиите што го пренесуваа, значи имаше гласање на повеќе места од таквите луѓе, кои нормално беа под соодветна заштита, нели? И во таа ситуација гледаме дека институциите не реагираат, ама апсолутно ниту една институција не реагира, што укажува на тоа дека забелешките од ОПСИ, не само од ОПСИ, и од Европската комисија, од многу меѓународни званични фактори, ни укажува дека кај нас постои една не, значи, правно неиздржлива ситуација каде што партијата е врзана со државата, и тоа е препорака веќе неколку избори наназад да се најде храброст и стила од страна на политичарите ваквите дејанија да бидат отстранени, односно да се одели партијата од државата. Ние посебно забележа кога министерката Јанкуловска, која што во исто време нели носител на листа и е министер за внатрешни работи, во тој период не ја става функцијата во мирување. Колку е можно во овој период додека ги врши двете надлежности да постојат манипулации како студирни интереси? Значи вака, сигурно знаете, цела Македонија знае, ние сме мала држава, значи се тоа што значи избори се подготвува во еден подолг временски период, не се подготвува во тие две недели или три недели. Значи екзекуцијата на изборите доаѓа само во тој временски период. А останато се е подготвено предходно, значи целиот начин, целиот систем на функционирање. Значи ваквиот начин на функционирање овозможува неравноправна борба помеѓу чинителите и факторите кои учествуваат на сите избори и со самото тоа нема да ја добиеме реалната волја на граѓаните која е изразена. Многу е лошо што кај нас најчесто се манипулира со она, јас велам, погодената категорија на лица, тоа се најсиромашните во државата, кои веќе стануваат плен на буквално пазарење, значи пазарење за некоја противуслуга, за некоја идно вработување или пак за некоја ситна материјална противкорист. Значи во многу ситуации тоа се појави како појава во Република Македонија, особено загрижува спроведувањето на, односно организирањето на самиот избирачки процес, значи уште во времето на набавување на хартијата за вршење на гласачките лични штампање. Ние во практика видовме дека на повеќе места се појавија со исти серијски број повеќе ливчиња. Разговарав со луѓе кои работат професионално во штампари и она што го прашав, пошто многу пати штампа, дали се тоа билети за стадиони и за карти, дали за томболи, за игри на среќа, значи вела дека штампањето оди под нумерички број кој не може да дозволи да се поклупуваат истите ливчиња. За жал кај нас, некој во тој процес, од тие што го организирале таквиот начин на избори, направил сериозна грешка со тоа што му се подметнало да на неколку места веќе имаме гласачки ливчиња кои се подударат со ист број. Мене ми е нејасно прашањето и не може никој да ми го објасни, дури ниту членовите на изборната комисија со кои разговарав, како тој процес е сигурен и безбедносно заштитен, значи во делот на штампање ливчиња, во количината на искористена хартија, во количината на вратената хартија, кој вели дека немаме дупли ливчиња. Никој не може тоа да го докаже, значи може да предпоставуваме. Меѓутоа, како можност постои. Кој вели дека тие нема да бидат злоупотребени? Кој вели дека немаме креирано илјадници, може би стотици илјадници лични карти, кои потоа се ништат, а се употребени во процесот на гласање? Како е можно биометриски документ да биде? Како е можно матичен број нов да се издаде на граѓани, кој што веќе има матичен? Значи вак, матичниот број е нашиот правен идентитет, правен идентитет на секој лице. Имаме два вида идентитет, физички и правен. Вие што прашувате, тоа е правниот идентитет. Значи секоја лична карта има одреден степен на заштита. Меѓутоа, количината и квалитетот нормално е во контрола на Министерството за внатрешни работи. Значи, за да добиете нов биометриски документ со кој може да бидете вметнати во избирачкиот список, значи, вие мора да имате свој матичен број. Меѓутоа, дали не е возможно да се креира нов матичен број, останува вашата слика, останува други податоци. Кој, некој што ве познава на избирачкото место каде што одите, ве познава од членовите на комисијата? Значи, епте, некој треба да ве познае па да каже, чекайте, вие не сте тоа.
И во таква ситуација ќе се создаде проблем. Меѓутоа, како опција, постои. Како опција која дали е извршена, не можеме да докажеме. Меѓутоа, мора да воспоставиме нов систем на контрола, нов начин на спроведување на избори, бидејќи веќе никој во никого нема доверба и на таков начин само да може да бидеме она што го кажува бившиот министр Милошевски, да имаме скандинавски избори. Значи, ние тој ден не скандинавски, него вакви избори, мислам дека немало ни во Конго. Значи, таму каде што се уште луѓето се симнуваат од дрвја, значи, може да има такви избори. Нормално е дека беше мирно, нели? Сите сме луѓе, значи, никој не е покрај толку голем број на полиција, полицијата во функција на превенција, нивното присуство, никому не дозволува да направи инцидент. Меѓутоа, што ако луѓето еден ден веќе им дојде преко глава, па почнат масовно да прават инциденти, токму на избирачкиот процес. Е, тогаш ќе сватиме дека предходно сме правили некои погрешни работи, кои во овој момент сега ескалираат. Кои ќе ескалираат ваквите ситуации е многу лошо. Којто и начин нов, што треба да се смени? Значи, треба да седнат политичарите да разговарат во правец на изнаоѓање на нов начин. Нови начини има многу. Значи, слушнавме во јавноста, предлагаат техничка влада, предлагаат експертска влада, предлагаат технократска влада. Значи, ја велам дека би било добро, бидејќи ја научивме лекцијата што се случува за сите избори, доверба никаква нема меѓу надпреборувачите во овој процес на избори. Значи, во таква ситуација да се најдат механизми кои и на кој начин ќе ги спроведе изборите. Доколку власта, која и да е власт, ако ги спроведу изборите, тоа е исто како да го носите медот, а не сте брцнале малку во медот со прстето, нели? Некаде може цела шака, како е нашето се случува. И така да ќе се создаде една доверба и една клима помеѓу чинителите на изборите, за да утре немаме признавање, непризнавање на резултатите. Значи, беше вакво подметнување, беше онакво подметнување. Значи, сето тоа се начини кои може да се сопрат, меѓутоа сепак останува простор каде што немате можност да влијаете на избирачкиот процес, односно на регуларноста, тоа е притисокот врз гласачите, наручно оние кои се во администрацијата. Многу години на нас затукажував дека ние веќе младата генерација на луѓе научиме на еден погрешен чекор. Значи, ние денеска, драго ми е она што го зборува владата, дека ќе отвараат нови работни места во фабриките. Меѓутоа, верувате дека на таквите конкурси може ќе се јави еден или ни еден работник, додека ако распишете, да кажеме, еве за полицијата конкурс, верувам, мислам дека и званично министерката каже дека за едно место се јават и по 100 кандидати. Тука е сериозниот проблем на општеството, која би била обратна ситуацијата, значи за работни места во индустријата не се јават по 100 работника за едно работно место и обратно за администрацијата, значи во таква ситуација може да кажеме дека на вистина ова држава има постигнато изворедни економски резултати. Е, токму тие луѓе кои се вработуваат, сега не е тајна дека сето тоа мора да оди со подршка од партијата. Сето тоа е условување со носење на гласови. Значи, сето тоа се ствара, доведува до создавање на еден должничко-доверителен однос. Тој должничко-доверителен однос е токму оној моментум кој не можете да го спречите. Ја верувам дека еден ден, доколку да кажеме нема финански средства за исплата на плати, доколку нема финански средства за исплата на пензии, дури тогаш може ваквите лица, нели, да бидат освестени, буквално кажано, и дури тогаш ќе се јави најсериозниот проблем во државата, значи тогаш веќе нема да биде партијата пред нас, туку ќе биде нашата екзистенција. И она што почитуваниот колега Пендаровски го кажа во едно негово интервју, да не дозволиме стравот да го надвладее гладот. Значи, во таква ситуација е веќе доцна да зборуваме дека нешто може да се поправи. Сите работи, додека не ги поправиме во почетна фаза на креирање на ваквото девијантно однесување, создаваат огромен простор за нивно надоградување и веќе кога тоа ќе стане масовна појава, веќе отидовме предалеку и тогаш може да се случат многу, многу негативни последици по целата држава.